И добро да сте во едно видео на Инди канал. Кој што гледате денеска ќе правиме односно ова трета реакција поред, односно оценување. Кој што гледате денеска ќе снимаме оценување на песната на Кристијан Хејт. Ќе дам само една оцена вкупно затоа што имам слушано песната, знам каква е. И според мене ова не е како за дис, лична песна, да. И пуст дека ми е прва песна, ќе дам само една оценка како ми се свија песната, а без разлика дали е како дис или како обична песна. Огромен поздрав до Нао, кој што коментираше доле хештег Ендизона. Вие доколку сакате да видите поздравени, коментирате хештег Ендизона за во наредно видео да видите поздравени. Ја нам ништо друго да кажам сега, за да преминеме на главниот од видеото, каде што ќе видите мојата реакција на песната и оценувањето, така да ја да не тогу лекам многу, ајде да започнем. Ја да, не го лекувам многу, така да, ајде да започнеме со оценување. Само да напоменам дека на крајот ќе кажам вкупно како ми се допаѓа песната и да не го лекувам многу, така да, ајде. А многу викаат, сум слушал дека како битов бил многу искористен, односно многу го користеле битов. И као тоа било, макар мене не би представува проблем. А јас само ќе слушам песната и значи ќе видам како Ставри и Никик се на апарати. Охо, вај, најдрам. Кистер генг доаѓаме, не гекс мен пропајате. Сигналот се губи, еј, вие вратуш појге хейт. Лошари непристојни, за јутлов не сте достојни. Форите безсмислени за деца 10 годишни. Кистер генг доаѓаме, не гекс мен пропајате. Сигналот се губи, еј, вие вратуш појге хейт. Лошари непристојни, за јутлов не сте достојни. Форите безсмислени за деца 10 годишни. Сега за рефренот многу ми се допаѓа. Тоа што слушав порано, дека слушнав песната да не испадне дека не сум ја слушал, значи грми песничево и според мене е најдобра ако гледам од аспект дека е направена како песна. Дека за дистрек, ќе кажам, значи све на крај, според мене дека ова е како серијал че го направив едно, како дистрекс. Така нешто, да, браус. Немарска, на крај ќе кажам кој највеќе ми се допаѓа, кој мислам дека е како дис највеќе и вреѓалицата каде е уклучена највеќе нема врска. Останете до крајот на видеото и да не заборам утрето бокс на веќе сабскрајбите за брзо стигнеме до 500 сабскрајбери и коментирајте хештег Ендизона за да ти бидете поздравени во наредно видео. Ја да не доголека многу, ајде да продолжам. Во твојот ум откривајте не се живее, но не знаат лошарите. Тек са што прегледите, но знаеме од каде се сија крива сцена. Значи боже, значи мене ме хейта, значи вика од кликбейти не се живе, ама не знаат клошарите, лоу. Као нешто мене ме хейташ, брат, шо ти сторик, не. Се знам, така да, огромен поздрав до Кикстер и огромен поздрав до Кикстер Генг. Ја да не да го лекам многу, ајде да продолжим. Тано, бајаш долу на земја, навлезем во ното си и мислиш имаш фанови. Трета средно си, со полички во маркети, полуге со кепти, чии се идеите. Се флекса со санките, ги лажеш фановите. Реш, Никикс на апаратима, брос. Добра, значи све е склупено добро. Ово као нешто Ставре склати Никикс свем, као ги прешкртува и сак е застане над нив. Кистер генг доаѓаме, не гекс свем пропајате. Сигналот се губи, еј, вие вратуш појге хейт. Клошари непристојни, за јутлов не сте достојни. Форите безсмислени за деца 10 годишни. Кистер генг доаѓаме, не гекс свем пропајате. Сигналот се губи, еј, вие вратуш појге хейт. Клошари непристојни, за јутлов не сте достојни. Форите безсмислени за деца 10 годишни. Скекој за пари на поштар, свати женска од инстаграм. Коли јули... Значи најинтересното е веќе 1 минута и 44 секунда, а ја тука приметив само Никикс да го хейта. Буквално, значи Никикс му сгрешил, му го сгрешил цел живот на Кристијан. Затоа што не е возможно, значи 1 минута и 44 секунди све за Ники. Единствено за тоа на поштатот што збореше, единствено тоа е за Ставре. Не морска тука многу се опфатил као за Ники, значи Ники смо прети на Кристијан, односно Кикстер. Значи вие тројца сте сите на мои браќа. Во, брос. Ајде така да продолжим. Во акција, пропаната инвестиција, трифтаме со ладата, унам кеш во карата, пат предложи ми вебкем, сакам да снимам со фейскем, снимаш, снимаш влог со бебе, дете бог.
метала сме. Ова многу ми се свиѓа до овакво дело, нака дека снимаш влог со бебе, дете, бог, тоа многу ми се, многу добро ми се има склопено. Сни моменти, немаш ти аргументи, колку добро ме знаете, а никој не те познава. Соритко, драмата, Ставре, јако се испуста. Тука е единствено што слушам нешто за Ставре. Ова не е никаков хет, ама само да кажам да. Се ова е за фрканција, не е ништо сериозно. Ставри и Никик се мои браќа. Ај мој, нема врска, така да. Огромен поздрав до сите тројца на шо се диса, ама доаѓа време за позитива. Огромен поздрав до Киксер, односно Кристијан, Ставре и Никик. Доста добри дисови направија. Останете до крајот на видеото, тоа што таму ќе кажам што било најдобро, зашто било тоа најдобро. Ја да не тога лекоја многу, само што да кажам целосно за песна ви дао една десетка. Со, да гледаме со фактот дека е прва на Кристијан Озбилна, затоа што нема врска и као што слушнав Сиен има правено микс и мастеринг, огромен поздрав до Сиен. Спотот е направен од Кикстер, долик имате линк у дескрипција од нивна продукција. Таму можете да најдете едит на видеа, као фотосесија има и слично, така да доколку сакате да се договорите нешто фотосесија, едит или слични работи, имате линк у дескрипција. Да преминеме на крајот до така да што ќе кажам што мислам за овие 3D-са и кој беше најдобар и зашто беше најдобар. Така да ја да не одговорувам многу, ајде да продолжиме на крајот од видеото. И сепак, тоа ќе биде сезон видео на Енди каналот, но прво, пред да го одјавам видеото. Значи, според мене, Кристијан Хејт, мислам дека е најдобра песна од сите, односно најдобро звучи. Сега, како најдобро звучи, не е многу како дис, ама реално да гледаме најдобро звучи од сите три песни. Зато викам, оваа песна, значи, ќе речам песна, не дис, би ја избрал како најдобра и најдобро изведена. И спот, све значи грми, све. И што имам за на Никикс песната да кажам, но со Никикс Роу. Никикс има највеќе укучено в реѓалицата. Значи, највеќе од сите дисови има укучено в реѓалицата, ама додека не му се вкупува толку со битот и битот не мео како за дистрек. И мислам дека тој бит као понежен бит и не е баш за дистрек. Додека за Ставре мислам дека беше прав дис, не беше многу добро изведено може, ама беше сепак грмилица дис. Не, ја немам ништо друго да кажам, освен дека тоа ќе биде сезон видео на Енди каналот, коментирајте доле хештег Ендизона за да бидете поздравени во следно видео. Фолнете ме на инста Endy.10. Ја немам ништо друго да кажам, удрете бокс на лайкот. Не се гледаме наредна прилика, како е некрот секој видео, рапава, па не копирам туку. Кикстер генг доаѓаме, не ги сме пропајате. Сигналот се губи, еј, вие вратуш поѓе хит. Лошари непристојни, за јутуб не сте достојни. Форите безмислени за деца 10 годишни. Кикстер генг доаѓаме, не ги сме пропајате. Сигналот се губи, еј, вие вратуш поѓе хит. Лошари непристојни, за јутуб не сте достојни.